Разговараме со Младен Мицевски, студент на Факултетот за туризам и бизнес логистика, кој што неодамна беа на Туризмијада и таму освоја прва награда на тој надпревар кој што се организираше таму. Со него ќе разговараме за самата Туризмијада, меѓутоа и за се што се случуваше околу надпреварот на кој што беа. Младен, бевте на Туризмијада, освоивте прво место, како што ми кажа, за што и во какво надпреварување? Добар ден, ви благодарам за поканата. Значи, 10 студенти од Факултетот за туризам и бизнес логистика во текот на изминатите 5 дена бевме во Будва, Црна Гора и учествувавме на надпреварот за во студија на случај, поточно Case Study Challenge, во кој го освоивме првото место. Во овој надпревар беа учесници 6 факултети, кои со своите студии на случај се надпреваруваа. И што се одесуваше вашата студија на случај? Нашата студија на случај се, мислам, сите студии на случај беа на тема Организација на студентски настан, од, слична или различна од Туризмијадата, а првото место како награда добива поддршка од самата Организација на Туризмијадата, поддршка за организација на настанот кој ќе го добие првото место. Тоа значи дека вие ќе го организирате тоа што сте го замислиле како студија на случај, а што е тоа што го замислиле? Точно така, значи ние тројце во тимот направивме студија на случај за организирање на студентски настан кој ќе се случи во Скопје на тема, всушност тоа ќе биде конференција и работилница како комбинација на тема култура, вино, гастрономија, алтернативни форми на туризам. Идејата ни е да ја промовираме пред се македонската култура, вино и гастрономија, но покрај тоа и сите балкански култури, вина и гастрономија. Генерално идејата ни е да организираме конференција на која што ќе зборуваат еминентни професори и луѓе од пракса за овие теми, но воедно би сакале да добреме до некој практичен дел кој би бил подготовка на традиционални македонски јадења. Истите ќе бидат приготвувани од меѓународните студенти кои ќе бидат всушност учесници на нашиот настан со помош од студентите од Факултетот за туризам и бизнес логистика при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Така, ние веќе имате замислено се што ќе се случува, каде ќе се одржува, кога ќе се одржува? Значи, овој настан ќе се одржува во Скопје. Датумот треба точно да го одредиме, но најверојатно тоа ќе биде февруари. Генерално сакам да напоменам дека покрај нас тројца, кои ја презентиравме ова студија на случај, огромна благодарност мора да изразим и до останатите 7 учесници кои беа со нас на Туризмијадата и кои учествуваа и беа од голема поддршка и пред туризм и пред пријавувањето на преварот и со самото пријавување, но и потоа во Будва. Исто така голема благодарност сакам да изразам до доцент доктор Дејан Методиевски и асистент докторант Оливер Филиповски, кои ни излегува во пресрет и ни ја дадува својата поддршка од почетокот до крајот на овој надпревар. Туризмијадата каква помош ќе ви даде во смисла со тоа што победивте нели на надпреварот и сега каква помош ви нуди во организацијата, во финансиска? Значи, генерално Туризмијадата е настан кој по 9-ти пат оваа година се случи. Како што напоменав, тие нудат поддршка за реализација на првото место, пред се логистичка помош, поддршка, и нивната цел е да формираат Туризмијада каравани низ целата територија на поранешна Југославија. Се надеваме дека нивниот избор, односно нашата студија на случај, навистина беше добра и навистина го доделија тоа прво место на нас и се надеваме дека ќе успееме да го направиме тоа како што беше замислено и напишено и како што истите очекуваат.
Да, ќе биде интересно што самите студенти ќе го организираат сето ова. Самите студенти, како што разбрав од тебе во разговорот, ќе подготвуваат јадења, традиционални македонски јадења, ќе ги подготвуваат странци, така? Да, значи генерално, всушност тоа и беше вториот дел на преварот кој што требавме да го завршиме во Црнагора. Темата на овогодинешниот настан во Црнагора беше It's all about people, односно значењето на луѓето во туристичката и хотелската индустрија. И последниот дел кој требавме да го сработиме на ова, за оваа студија на случај беше да го испланираме целиот логистички, односно менеджментски процес на самиот настан. Значи, замислене да биде организирано од страна на студентите кои се студенти на факултетот за туризам и бизнес логистика, но покрај нив како учесници ќе бидат голем број на студенти од Словенија, Хрватска, Црнагора, Србија, Босна и Херцеговина. Исто така неофицијално се најавија и студенти од Велика Британија, со што сметаме дека би бил еден интересен настан за самите студенти кои се странство да бидат во, да стапат во контакт со нешто ново што до тогаш го немаат видено, односно подготовката на нашите традиционални јадења, со што може би ќе извлечат искуства како за професионален, така и за во приватниот живот. Освен кейс стади над преврат кој што се одржувал на туризмијата, кои други активности беа таму, вие бевте повеќе луѓе? Да, значи, туризмијата е замислена како комбинација од повеќе настани. Едниот дел е едукативниот, на кој што ние оваа година посветивме повеќе внимание, и во тој дел беше всушност и самиот надпревар за студија на случај. Но покрај тоа имаше и спортски настани, и забави, и дружби, кои секако се од големо значење за сите студенти од овој регион. Ова година успеавме, еве како што знаеме, да победиме во студијата на случај, бидејќи на неа ставивме акцент оваа година. Исто така морам да напоменам дека со сите овие комбинации од случување што се во планот, што се дел од туризмијадата, всушност се одлични за социализација и вмрежување на самите студенти. И генерално можам да напоменам дека ние како студенти успеавме да се вмрежиме со сите студентски организации од регионот и пошироко, што ни дава можности за поголема соработка во идниот период и за споделување на знаења и како на професионална, така и на приватна, на приватен план, со што ни ги отвара вратите во регионот. Не само на нас, 10-те студенти кои учествуваме, туку на сите студенти од факултетот за туризам и бизнес логистика. Се надеваме дека во понатамошниот период ќе успееме да се организираме, да одиме на ваквите настани во поголем број и да земаме дел од поголем број на конференции, спортски настани и слични случувања во регионот. Благодарам. Ви благодарам и вас и се надевам дека ќе успееме да го реализираме овој настан и дека би имале шанси да останат тој традиционален и понатаму во наредните години.